Скопје и Сараево имаат многу заеднички нешта. Прва асоцијација за нешто заедничко помеѓу овие два града се нивните убави чаршии кои ја чуваат богатата традиција на народите од овие простори. Но помалку познато е дека токму во овие два града постојат два објекти кои потсетуваат на андалузиската архитектура. Едниот од нив е токму Арапската куќа која се наоѓа во Скопје, додека вториот објект е Сараевската веќница, во која е сместена Националната универзитетска библиотека на Босна и Херцеговина. Комбинацијата на светлите и темните геометриски форми, црвените ленти врз жолтата основа, карактеристични за оваа архитектура, оддалеку го привлекуваат вниманието на минувачите. Посебна привлечност на објектот му даваат прозорците со ориенталните прекршени лаци. На предниот дел од објектот се истакнуваат декоративните балкони, а на оградите доминираат геометриските шари, кои се често применувани во исламската архитектура. Арапската куќа, која не е во функција, еден период работеше како хотел Јадран, по кој ова градско подрачје го носи денешното име Јадран Сквер. Поради својата архитектонска особеност, Арапската куќа е прогласена за историски споменик на културата, а нејзиното последно преуредување е направено во 1989 година.